За прв пат градско доби детска градинка. Поставивме летниковци и урбана опрема околу езерото Подлез. Условите за работа и одвивање на воспитно-образовниот процес во Основното општинско училиште „Даме Груев“ и подрачните училишта ги направивме речиси најдобри во целата држава. Да се добие можноста по втор пат да се биде кандидиран за градоначалник претставува огромна чест, привилегија и одговорност. Затоа сега, по 4 години, после тие проекти кои се видливи за сите, без колебање ви велам, ни треба уште еден мандат. Уште еден мандат. За довршување на започнатото и на она со кое градско ќе го направиме посакувано место за живеење во Република Македонија. Место во кое сите оние кои во минатото го напуштија, сега повторно би го нарекле свој дом, место по мерка на моите сограѓани и општина со широки перспективи. За да функционираме добро, почитувани мои сограѓани, да имаме успешни резултати и да сме пред сите, потребно ни е заедништво и сплотеност, и тоа сега повеќе од било кога. Потребно е да дишеме како еден, без разлика дали сме од Ногаевци, Уланци, Долно Градско, Кочилари, Чичево, Подлез, Водоврати, Виничани. Сето тоа е градско. Градско го заслужува најдоброто. Ова може да се постигне само со многу работа. Тоа е моето ветување кое ќе го дадам пред сите вас. Ветувам работа, работа која носи подобро. Имаме програма која значи нови победи. Програма која значи ново утро за подобар живот во градско. Програма со конкретни и реални проекти произлезени од вашите барања, од редовните средби, непосредните средби со вас, граѓаните. И проекти кои ќе бидат реално исполнети. Не ветуваме бајки, не ветуваме приказни, ветуваме скромно, реално, за да изненадиме со повеќе. Еве ги нашите 15 приоритетни проекти, излезени од вашите барања, од вашите потреби. Санација на мост на река Вардар кај село Уланци. Реконструкција на доводен цевковод од бунарите во Уланци до резервоарот во Градско. Изградба на пречистителни станици за водоснабдување во општина Градско. Реконструкција и проширување на локален пат до село Виничани. Асфалтирање на улици во Градско и Старо Градско во должина од 1 километар. Изградба на канализација во населено место Стопанство. Изградба на нова индустриска зона која ќе значи многу за локалниот економски развој и за отворање на нови работни места. Изградба на тротоари и паркинзи во централно подрачје на Градско. Изградба на систем за технолошка вода во село Виничани. Реконструкција на улица Илинденска во должина од 500 метри. Изградба на алтернативен пат за село Уланци во должина од 2 километри. Реконструкција и санација на локален пат Градско, село Долно Чичево во должина од 1 километар. Изградба на нова зона за домување, со која што многу голем број од нашите млади сожители ќе си ги остварат своите соништа за нов дом. Асфалтирање на улици во населените места Виничани, Кочилари, Уланци, Ногаевци и населено место Стопанство. Доградување и проширување на детската градинка. Се што изградивме, градиме и ќе градиме, создаваме, е со цел да го направиме Градско по мерка на неговите жители. Се што изградивме, градиме и создаваме е со цел да овозможиме во него да живеат и работат граѓани кои што својата иднината на своите деца ја гледаат и ќе гледаат тука во Градско, каде демократските процеси и добриот живот се движечка сила во пулсирањето и работата на локалната самоуправа. Почитувани сограѓани, јас сум подготвена за сето ова што го ветувам пред вас и заедно со ВМРО-ДПМНЕ сме подготвени заеднички да продолжиме каде што застанавме. Ајде да ја покажеме силата на Градско и да тргнеме со големи чекори напред. Да тргнеме заедно, да работиме заедно, одиме понатаму, сплотени како никогаш досега. Да сте ми живи и здрави.